Тајна е следна. Душата е вечна. Какво включва духовната медицина? Биоенерготерапија уклучува енергийна дематеријализација, техника специјална за дематеријализирање енергийни информација кои се фаштат на нас. Човешко суштество е создадено од четири основна тела. Еден биотерапевт ништо друго не е, то проводник од вселенска енергија до дадени човек. Видех чудеса. Тя сега му увлеза у биополе, отваря му аура. Погледните неговото движење, нешто му се случува с тело. Погледни го. Хоп. Мале. Видите ли чудо? Не го докосва, тој се угува. Аз си зех багети и тргнух малку да ја гледам. Това е ради естезиска дијагностика. Може да има родово проклетие, може да има кармично, да носите нешто на себе си од прераждања. Имат едни суштества кои су поразлични, катоформи, те атакуват наша аура, наше енергийно тело и ни остават у аура, всушност су енергийни паразити. И Господ е дал техника енергийна операција. Ние треба да си создадемо учители да ни могат научават да откриемо наше способности и дарби. Кое тоа означава? Ние ги имамо, али никој не ти показал. Там е твоја роља енормно голјама, ти околу себе си решила и сабираш такива хора од поразлични сфери. Ние може да бъдем канали. Секи може. Секи един од нас има част Господа у себе си. Јасновидство, видовитост е дарба која може да се пројавява чрез две форми. Ако ще стремите за материјално, никога нема да ви е достаточно. Ако развивате с молитва, с медитација, врска со душата си, тогава сте на идеално правилен пат. Никој не е станал подобар човек, говорејќи лоше до другите. Никој од нас не е погоре, повисок, ниту понизак од нас. Ето, ти подарявам голяма љубов и да те служи за добро. Ти си добар човек, правиш прекрасно нешто за население, за хора, за Българи, за всички и заслужаваш го.